Македонија и Бугарија да заборават на историјата, бидејќи и двете земји не се зрели и подготвени да разговараат на таа тема. Време е официјална Софија да заборави на исполнување на националистичките соништа, порачува членовите на Мешовитата Македонско-Бугарска комисија, кои пак отворено зборуваат дека комисијата веќе не дава никакви резултати и дека нејзината работа е целосно блокирана. Ќе мора таа комисија да се преосмисли, ќе мора да се најде друг начин, да се подобри нејзината методологија, за да може таа да дава резултати. Но јас сум песимист дека воопшто може да се случи нешто такво со оглед на тоа колку е таа историјата злоупотребена од страна на политичарите. И тук отново, разбира се, одговорността е прво на политическото влијание, т.е. на хората които назначиха тези хора в комисиите. Но тука одговорноста прво лежи во политичкото влијание, односно во оние кои ги поставиле овие луѓе во овие комисии, а потоа и на оние кои извршуваат такви наредби, тие се лојални на политичките трговци. Особено за бугарската страна од комисијата, главниот акцент на нивната работа е да не се направи отстапка за ништо, да не се признава бугарска одговорност и да не се идентификува бугарска грешка. Македонско-бугарската комисија за историски прашања е лош пример за нефункционалност. По изборите во двете земји неопходна е промена на политичките елити, посочуваат експертите. Сега во момента, както вие казвате, имаме едно затишје. Сега имаме едно затишје. Од Софија речи си да нема никакви сигнали. Главно тоа се должи на тоа што францускиот предлог е прифатен и што практично е префрли топката на Македонија, каде се очекува решение од македонскиот политички врв. Во прво време, се ке зависи од тоа како ќе биде решено прашањето со внесувањето на бугарите во Уставот. И мора да се бара решение во рамките на оваа правна рамка. Владите кои ќе бидат формирани во двете земји ќе треба да најдат начин, да не речам еден ресет во односите, но ќе треба да најдат на една нова реторика која ќе води кон просперитет, бидејќи видовме дека досега тешко одеше диалогот и во меѓу политичките елити, и во историските комисии. Ќе биде потребно да се почека какви ќе бидат владите кои ќе се формираат во Македонија и Бугарија и начинот на кој ќе се обидат да ги надминат проблемите. Би сакал да видам нов дискурс по изборните процеси во двете држави, завршува Лепавцов.